Ја користам приликата и официјално да му ја честитам функцијата на новиот министер и да му посакам успешна работа и, се разбира, да придонесеме понатаму за развој на културата во Македонија. Веќе имавме средба и со луѓето од кабинетот на министерот и со министерот. Како што реков и порано, се работи за коалиција и промена на ресорот во рамките на владеачкото мнозинство. Во таа смисла, ние очекуваме дека ќе имаме политики на континуитет. Впрочем, донесената стратегија за културен развој и е дел од владината политика и таа се имплементира со полна пареа. Се наоѓаме во средината на еден реформски процес, каде што го очекуваме новиот колективен договор за вработените во културата. Имаме и предлог концепт готов за нов закон за културата, така што ова е еден вид штафетно, би рекол, примопредавање. Ние со полна брзина ја предаваме работата и сите наши досегашни резултати и процеси на новиот министер и на новиот кабинет и очекуваме дека со истата брзина, нели, работата ќе продолжи понатака, се со цел граѓаните на Македонија и културните работници да добијат еден современ систем кој што во изминатите 11 години знаеме како беше девастиран.